Правилното однесување кое подразбира поздравување, почитување на другарчињата и возрастните, културно однесување во кино, театар, нагости, подарување и позајмување, се начини на однесување кои се учат уште во најраната возраст. Денешната современа и брза технологија во најголем дел придонесува за отуѓување од она што се нарекува литература, од она што вистински може уште од најрана возраст да ги научи децата на основните етички вредности на однесување. Ова е една од причините за денешната промоција на едукативниот прирачник Ѕвони ѕвони за бонтон пред најмалите во основното училиште Кирил и Методи во селото Канатларци. Ова е една прва фаза од проектот која мислиме дека понатаму ќе се прошири и ќе има и повеќе фази. Значи во оваа прва фаза направивме сликовница бонтон на турски јазик и имаме во план посета на повеќе места каде што живее турско население, меѓутоа понатаму ќе се прошири овој проект и ќе бидат и на други јазици. Ние имаме одлична соработка со Едука Мак и таа е дел од проектот. Живееме во едно време на информатичка технологија, електроника, значи висока технологија каде што децата гледаме дека од мали се на своите телефони, своите таблети и не сакаме да се изгуби книгата како средство и начин на информација. Станува збор за прирачник кој соодействува со сите современи воспитно-образовни тенденции во светот, не само по физиономијата, структурата и концепцијата, туку и според содржината. Земени се предвид сите стандарди од новата програма за рано учење и развој донесена од страна на Министерството за труд и социјална политика, изјави авторката на прирачникот Ели Маказлиева. Книгата зборува за едукативните елементи, кои што ги содржи едукативните елементи кои што треба секое дете да ги усвои од својата 3 до 6 година, односно на 6 до 7 годишна возраст се смета дека е оптимален период кога децата ќе ги научат сите оние правила на културно однесување кои што понатаму во животот се трајни. Значи, статистиката зборува дека децата до 8-9 годишна возраст, ако не ги научат спонтано сите правила, сите норми на културно и правилно однесување, понатаму во животот никогаш нема да ги усвојат и да ги научат. Токму заради тоа и еве се создаде ова едукативен прирачник сликовница кој што ја има целта да ги едуцира децата од најрана возраст кон правилата на културното однесување и затоа се вика Ձвони ձвон за бонтон, значи дојде време да се учи бонтонот. На промоцијата свој перформанс има и учениците од основното училиште во селото Канатларци. Тие за присутните имаа подготвено неколку рецитали на македонски и турски јазик, посветени на предстојниот голем христијански празник.